Почитувани гости, почитуван градоначалник на Општина Штип, почитувани проректори, декани, продекани, професори и вработени на УГД, почитувани студенти, почитувани драги бруцоши, срдечно ве поздравувам и ви посакувам добре дојде на првиот академски час во новата за вас прва студиска година. Денес сме овде заедно за да покажеме дека во нашиот фокус ќе бидат младите луѓе, студентите, младите таленти, нашата иднина. Универзитетите постојат за вас, младите, за развој, оформување и унапредување на вашиот потенцијал. Тие се место каде што го осмислувате вашиот нов животен предизвик и водени од желбата за знаење, ќе имате можност да израснете во академски граѓани во вистинска смисла на зборот, градители на нашето општество. Затоа што целта на образованието не е само знаење, туку и потик за акција, а основата на секое просперитетно општество е токму образуваната младина. Сепак, во потполно сме свесни дека пред вас, но и пред целото општество, стојат бројни предизвици. Времето во кое што живееме е неизвестно, но токму најнеизвестните моменти не учат како да ги надминуваме собствените граници. Токму тогаш треба да бидеме најиздржливи и посветени на нашите цели. Затоа, како ректор, се обврзувам да работам неуморно, универзитетот стратешки да одговори на вашите потреби и на овие предизвици. Универзитетот Гоце Делчев во своето досегашно постоење успеа да наметне низа иновации во дејноста на високото образование. Ке продолжиме да се стремиме кон целосна интеграција во европскиот високообразовен простор и во трансформација во отворен, инклузивен и истражувачки екстензивен универзитет. Универзитет подготвен да одговори на динамичните промени во современото живеење и преку своите наставни и научно-истражувачки активности да даде значаен придонес за подобрување на средината во која живееме и работиме. Нашиот млад, но динамичен универзитет ќе се стреми кон подобрување на условите на студирање и низ зголемена интернационализација и можност за мобилност и учење на студентите во странство, подобрена соработка со стопанството, обезбедување на стипендирање, пракса и вработување на најдобрите студенти, модерни и квалитетни наставни програми базирани на искуствено знаење, развој на критичкото размислување и примена на наученото во пракса. Унапредување на условите за студирање и компетенциите на персоналот и административниот кадар. Следење и воведување на нови технологии во работењето. Развој на програма за подршка на млади таленти, на најдобрите студенти, но и на социјално ранливите категории, се со цел да овозможиме еднакви можности за сите млади кои се или сакаат да бидат дел од нашиот универзитет. Наша задача со врвен приоритет ќе биде да добиете квалитетно образование и ценети и признаени дипломи во земјава и во светот. Сепак, имајте во предвид дека вашата улога мора да биде проактивна. Оваа подразбира не само да учествувате во процесот на стекнување на знаење, туку да се осмелите и да барате да бидете дел од неговото создавање. Веќе 15 години УГД и студентите се најсилни партнери. Тие издигнаа нашата институција високо на скалата на академско знаење и компетентност. Заедно создадовме универзитет чија што визија се темели на идејата за отвореност кон светот, следење и агилно воведување на промени, креирање на модерни студиски програми во чекор со времето и развој на предприемнички универзитет. Воден од мотото «Компетентност и хуманост», сакам заедно со сите вас да продолжиме да го градиме УГД како место на компетентни и мотивирани студенти, професори и вработени, но и да изградиме универзитет кој што ќе ги негува и надградува највисоките хумани вредности кон кои се стреми цивилизираниот човек. Должни сме заедно да создаваме бенефит за општеството во кое функционираме и припаѓаме.
Затоа мојата порака до вас е: учете со голема страст за знаење, затоа што учењето никогаш нема да престанете да растете. Образувајте се како да нечиј живот зависи од вашето умење, затоа што најмалку вашиот сигурно ќе зависи од него. Надградувајте се континуирано, затоа што знаењето кое не се обновува, изголемува, исчезнува. Бидете проактивни и гласни, како да ја имате најдобрата идеја на светот. Делувајте одлучно кога се работи за вашата иднина, затоа што вашата иднина е иднина на светот. Почитувани бруцоши, студирањето е време кога ќе ги доживеете едни од најубавите денови во вашиот живот. Ќе создадете нови и трајни пријателства, ќе се вивнете над собствените очекувања, ќе отворите вратата кон нов свет, таков каков што ќе го создадеме заедно. Студирањето на нашиот универзитет не се само книгите, библиотеките, предавалните, амфитеатрите, клиниките. Угада е место на разбирање и почит помеѓу студентите и професорите, место на активен социјален живот, место на кое се почитуваат различностите, се негуваат моралните и етичките норми, се раѓаат пријателства, се создаваат семејства. Вие, заедно со професорите и вработените, сте најзначајниот дел од нашата визија и мисија за подобар, посилен и хуман универзитет. Ви посакувам среќен и успешен почеток. Благодарам.